Заврши третиот мотособир во организација на мотоклубот Свети Николе. Освен гостите од Македонија, на собирот присуствуваа и членови на мотоклубови од Србија, Бугарија и Австрија. Оваа година манифестацијата имаше хуманитарен карактер. По трети пат во организација на Мотоклуб Свети Николе од Свети Николе се одржа мотособир, кој на едно место ги собра љубителите на мотор, адреналин и добра забава. Манифестацијата од година во година е сѐ поуспешна, како и претходните години, на собирот продефилираа повеќе од 1000 мотоцикли. Овој мотособир веќе добива интернационален карактер, со тоа што, еве, потврдуваме со присуството на повеќе клубови, моторџии и граѓани од други држави, така да слободно ќе кажам дека од оваа година па натаму очекуваме сѐ помасовно, сѐ поголемо присуство и сметам дека овој мотособир можеби нема да звучи скромно, но треба да биде и ќе биде еден од најголемите во Република Македонија. Оваа година, освен гостите од Македонија, мотоклубови имаше и од Србија, Бугарија, Австрија, со што мотособирот влезе во групата на интернационални настани. На прво место е љубов према мотори. На прво место е љубовта спрема моторите и возењето, а на второ место е дружењето и организацијата. Не радува тоа што овој мотособир покрај дружењето има и хуманитарен карактер. Ова е трет пат што доаѓам овде и ќе доаѓам секој нареден собир. Трети пат да долазим овде, дошол би сваки наредни пат. Покрај игрите кои се неодменливи на собирот, не изостана ниту музичкиот дел. Оваа година, покрај домашните бендови, ѕвезди на вечерта беа групата Дивле јагоде. Mislim da će biti dobro večeras, htio sam reći, jer već je jako puno ljudi. Сигурен сум дека ќе биде забавно вечерва, со оглед на тоа дека веќе има многу народ. Песните кои очекуваат да ги свириме, Мотори и Криво је море, ќе ги слушнат. За сите ќе има по нешто, ќе има од секој албум. За оние кои не знаат, Дивље јагоде имаат 12 албуми, а во тек е 13-тиот. Едно е сигурно, ќе биде весело и ова ќе биде концерт за паметење. Za one koji ne znaju, imaju 12 albuma, upravo je pripremi. Годинава мотособирот имаше хуманитарен карактер. Сите моторџии и бајкери се обединија под мотото „Тркала за тркала“. Средствата кои беа собрани ќе бидат донирани на малиот Алексеј за набавување на специјална количка која му е неопходна за полесно и непречено движење. И оваа година, во соработка со полицијата, мотособирот во Свети Николе помина во најдобар ред.